Ниту американците не се имуни на искушенијата да ја враќаат километражата на половните возила. Според компанијата Carfax, која се занимава со следење на историјата на автомобилите, таму има 2,45 милиони возила со лажен број поминати километри. Нивните пресметки велат дека оние што ги купуваат плаќаат во просек по 3300 долари повеќе, без да сметаат на идните трошоци што ќе им ги предизвикаат. Треба да им се верува, бидејќи оваа компанија во своите четири децении постоење има собрано над 35 милијарди записи за историјата на возилата од повеќе од 150.000 извори, како што се сервисите, осигурителните компании и полициските записници за сообраќајните несреќи. Според нивните податоци, половина од автомобилите со вратена километража се распоредени во пет сојузни држави, најмногу во Калифорнија, повеќе од 530.000. Но она што посебно ги загрижува е порастот на манипулациите кои во 2025-та изнесуваше солидни 14 одсто, овозможен од евтините дигитални уреди што се продаваат за само 200 до 300 долари.